Повторно билтенот на секторот за внатрешни работи штип полн со тепачки нарушување на јавниот ред и мир физички напади. Од СВР штип информира дека изминатото денонокие се пријавени три ситуации во кои имало физички напади. Имено на 21 јуни 2021 година во 18 часот и 30 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено нарушување на јавниот ред и мир на улица Вардарска во Штип со вербална расправија која преминала во физичка пресметка помеѓу ФД и ИД двајцата од Штип. Истиот ден во 11 часот во полициската станица во Штип, ХА 50 години од Штип пријави дека неговата 17 годишна ќерка била физички нападната од нејзиниот невенчан сопруг, 19 годишниот ЕА, поради нерасчистени односи со нејзиниот брат. Ова не се единствените физички напади за ова денонокие. Истиот ден во 7 часот и 45 минути во секторот за внатрешни работи Штип СК 39 години пријавил дека на 20 јуни околу 22 часот на крстосницата за село Лесново и село Дренево по вербална расправија бил физички нападнат од 30 годишниот НН, двајцата од Злетово, кој му се заканувал и со остар предмет. Се преземаат мерки за расчистување на случаите.